Почитувани гледачи, добро ни дојдовте во уште едно ново издание на наша Сцена, неделен магазин во кој што ги донесуваме сите нови информации од нашите звучни музички имиња. Накратко што ќе гледате во оваа наша Сцена, младиот Игор Андреевски кој што ни доаѓа од Велес, како помина турнејата на Ѓоко Јович и Енерџи Бенд. Останете со нас. Вие сте со новото издание на наша Сцена. Започуваме, како што кажавме во најавата, со младо музичко име, кое што малку по малку ги прави своите први почетоци на македонската естрада. Станува збор за велешаницот Игор Андреевски, кој што неодамна при гостувањето во импродукција, заедно во наша соработка, реализираше и неколку кавер песни, односно две стари изворни македонски песни и две кавер песни од добро познатите македонски имиња Дамјан Стојановски и Спасен Силјановски. Повеќе ќе дознаете од разговорот со Лјупчо. Почитувани гледачи, посебно ни е драго што токму денеска во импродукција во рамките на емисијата Наша Сцена имаме ново музичко име и младо на македонската сцена, кое што допрва ќе отпочне да ги прави своите поголеми чекори во поглед на пласирање на македонската песна. Чест и задоволство ми е да го представам младиот Игор Андреевски, кој што денеска ни допатува од Велес. Игор, добро ни дојде. Добро ве најдов. Чест и задоволство ми е да присуствувам на оваа прекрасна емисија. Одлично, благодариме. Па, ајде, еве поводот твој за гостувањето во импродукција е она што го сработи на некој начин, па ќе има можност подоцна публиката да го погледне, неколку кавер песни, за што точно станува збор? Точно станува збор за 4 песни, од кои 2 се авторски. Можам да ги и во оваа прилика да ги поздравам Дамјан Стојановски, пејачот и Спасен Силјановски. Песната од Спасен Силјановски е «Ке ти дојдам», така. Од Дамјан Стојановски е «Мајко, чекај ме». Исто имам две снимено песни од реканскиот дел на Македонија. Тоа се «Многу шета аго» и «Ти ме остави рамиз». Така, значи, добро познати, слушани песни, веќе прифатени кај народот. Зошто токму овие, преработка на овие песни направи? Па, искрено, јас ја сакам и ја негувам македонската музика. И мислам дека најдобро ми лежи овој стил на пеење, си го негувам, настапувам на свадби, на веселби. Така. Колку долго се занимаваш со музика и откаде љубовта кон музиката? Пред се морам да споменам, мајка ми потекнува од музичка фамилија. Може би, ето, оттаму генот си продолжува. Така. Па од некои мои 6-7 години почнав да се бавам со музика. Првите чекори беа свирење на пијано, дури и се уште се занимавам. Сум трета година на факултет во Скопје, на музичка уметност, клавир, оцек. А пењето ми исто така од истата годишна возраст, но малку подоцна додека ми се оформи гласот и тие работи. Така, зошто се одлучи за народната песна? Предежно младите започнуваат со забавна, рок музика може би, а еве ти се одлучи за народна песна? Јас сум уверен дека ќе успеам во оваа насока, дека најдобро го правам тоа. И ќе продолжам да ја афирмирам нашата македонска музика, авторска и народна се разбира, и во иднина планирам некоја и моја авторска песна. Така. Така, Велес има голем број на познати музички имиња кои што потекнуваат од тој град. Па дали си остварил некаква соработка со нив? Дали тие те знаат да те пронајдат, да воспоставите соработка? Па, искрено, немаме некоја голема соработка, но меѓусебно се знаеме, се почитуваме. Искрено, повеќе имам соработка со, во оваа прилика, да ги поздравам и кичевчаните, со Костадин Крстески, од Кичево, кој свири на хармоника, и Данијел Божиновски на саксофон. Со нив многу соработувам, а од Велес многу не соработуваме. Како се пронајде со кичевчаните? Релативно е голема релација од Кичево до Велес. Првата релација ни беше вистинскиот избор. Македонските песни повеќе ги пеам од западниот дел на Македонија. Така. Првата релација, втората релација што заедно студираме на факултет. И така се пронајде. Пред сме другари, така. А потоа и соработници во истата бранша. Така. Кажа дека студираш пијано. Откаде љубовта кон пијаното? Љубовта кон пијаното ми беше лично моја, така. Но пред се
од мојата мајка. Така. Најпрвен почнав да одам во нижо музичко училиште, каде што се запознав со музиката добро, со класичната музика. Потоа почнав во средно да учам за македонскиот музички фолклор, па така осознав и некои работи за нашиот фолклор, но се уште си ја терам работата за со клавирот. Пред се ќе бидам дипломиран пианист. Така. Како се согласуваат тие две работи со оглед на тоа што ете клавирот е класична музика, а ти веќе малку по малку се вртиш кон народната, како ги согласуваш тие две работи? Сега, за сега ми оди супер. Двете работи одат солидно, да не речам одлично. Тешко е, пред се е тешко да се и факултет да оди и другиот жанр, так. И фолк, но успеам некако да так. Како што треба да оди работата. Во последно време во тренд е да кажам да се измешаат повеќе музички правци за да се добие една финална инструменталка. Па дали си размислувал да направиш можеби некоја инструментално, ете можеби нема да биде оро на клавир, но некоја инструменталка која што ќе има и народни примеси. Искрено да ви кажам, немам размислувано. Така. За тој проект, но во иднина би можела еве идеја. Така, идејата веќе потекна. Идејата потекна так. Да осмислам нешто такво. Следниве так. Чекори би биле најверојатно моја авторска песна и настап на некој од фестивалите. Така, токму тоа ми беше прашањето, на кој повеќе фестивал така поатрактивен го гледаш од твоја страна? Па сега, ако не се лажам, мислам дека следува Лешок, Лешочкиот фестивал, на 22 август, мислам беше. Може би потоа и на Гоцефест, може би Валандово, одиме чекор по чекор, так, полека. Така. Што во поглед на нова песна, авторска песна, може би имаш ете маркирано некој одреден тим со кој што би почнал да соработуваш во поглед на текстописец, аранжер музичар? Се уште не сум размислувал со кого тој проект би го направил, но сум сигурен дека моето сониште ќе се остварат. Така. Колку во Велес те барат, те препознаваат, те баран си за да настапиш на свирка или па на некоја свадбена свеченост? Оние што ме знаат, ме препознаваат и ме викаат по свадби, по веселби, претежно тоа. Так, так. Но има и нови луѓе што тек затоа и ги снимив овие кавери да можат по широката јавност да ме запознаат подобро. Так, подобро. Па можеби ќе добиеш и покана за да бидеш и член во некој бенд. Па се надевам. Так. Се надевам дека ќе биде. Така. Кои се следни планови, еве кажа и нова авторска песна, настап на фестивал, следно после сето тоа? Следно после тоа, не знам, може би снимање на уште мои песни, така, кои се надевам дека секоја песна ќе излезе се подобра и подобра, така. Пошто луѓето ме препознаваат, па така. Би сакал да ви гостувам и да го презентирам моето CD албум. Секако да, ние сме тука добре дојдени, ќе ни бидете, нормално да го промовираме тој новитет. И секако и новата авторска песна да отпееш тука која ќе биде готова. Во што повеќе се пронаѓаш? Дали балада, дали весел ритам, брз, што би се рекло, љубовна тематика, патриотска тематика, можеби свадбарска? Искрено, највеќе се пронаѓам во весела музика. Mm-hmm. Но би можел да отпеам и балада, би можел да отпеам и побавни песни. Так. Претежно мислам дека највеќе ми лежи, највеќе го сакам фолк. Так. Стилот, она народна музика вистинското. Так. Така, со оглед на тоа што ги имаме во преголем број наши народни фолк имиња, па еве морам да прашам кој е твојот идол. Па не би можел еден да набројам. Со сите би сакал да соработувам, еве имам поддршка од пејачот Дамјан Стојановски, од пејачот Спасен Силјановски. Ги почитувам сите подеднакво, сите ми се драги колеги. Да. Владко Миладиновски, Златко Миладиновски, сите ми се тие колеги и би сакал и да соработувам и со нив. Така, убаво ги издвои сите ги чевчани, да. Тоа што си ја и воспоставил. Ако некој заборавам, извинете, ви Благое Груевски би можел да го набројам. Так. Так. Од постарите, ве да се вратиме на назад од Цариевски, Бадев, Васка Илиева, може би од нив некој имаш така како репер кој што те води за понатака? Па еве, може би Александар Цариевски, мислам дека сум најблиску до него. Так. Мада секој пејач си е
свој за него, но би се држал за тој стил. Так. Игор, ти благодарам за остварениот разговор. Ти посакувам многу успех понатака во музичките води и да се видиме за нова песна следно. Така, дај Боже, така да биде чест и задоволство ми беше во оваа прекрасна емисија да гостувам. Така. И се надевам дека ќе ја отстварам таа песна и ќе се видиме повторно. Секако, ние сме тука за взаемничка соработка и понатака. Благодарим уште еднаш. И благодарам и на вас.
Јоко Јовиќ зад себе бележи уште една успешна австралиска турнеја. Она што тој го кажува пред заминувањето за родната Македонија се големиот број на посетеност на неговите концерти, како и големите фанови и обожаватели кои што ги има во оваа далечна земја. Се пееше се особено македонска песна. Интервјуто го направи нашата екипа во ИН Австралија. Поздрав до нив! Здраво, Јоко, предпоставувам дека и не ти е баш заедно, затоа што ова е последниот твој концерт од турнејата во Австралија. Да. Значи, нешто повеќе да ни ја откриеш околу твојата турнеја, како се започне, кога се започне и каде се имаше концерти? Е, мака, пред се, здраво, Теодора. Благодарам пред се на ИНТВ Австралија, што сум дел вечерва од вашата емисија, од вашата телевизија. Да, ова ми е мојот последен концерт овде во Панчбол, кој што веќе одамна е распродаден и број блиску, ако не се лажам, 800 луѓе. И, а во врска со турнејата, што би кажал со турнејата, јас на вистина оваа земја, овој народ овде што живее, си го љубам, си го сакам, затоа што на вистина овој народ овде знае што е музика, знае што е добро и пред се ќе кажам дека знае да се весели. Супер. Кажи ми како помина изминатите концерти во кои се градови се одржува во Австралија? Па вака, нашиот прв концерт беше во Мелбурн, потоа ако не се лажам Джелонг, па Сиднеј и така цело време имавме патувања, пак се вративме Мелбурн, па Сиднеј, па Камбера, па Ньюкасл. Супер. Кои се твоите наредни планови за, да речеме, за некоја друга турнеја? Нешто мислам дека има и планови за во Америка? Па да, имаме планови, имаме понуда за Америка, но веќе доцна се договараме за тоа што веќе сме веќе зафатени и нашите планови секогаш течат една година однапред, веќе е касно за тоа, така да ќе се останеме во Македонија, Швајцарија, Германија, Шведска имаме. Сега кога се враќаме во Македонија, веќе ако не се лажам, мислам дека 20 и 21 сме во Аустрија, Виена и Линц. Супер, кажи ми кои се главните организатори, односно виновници за оваа турнеја во Австралија? Па не само за ова, за нашите, ова е наша поред пета турнеја во Австралија. Главниот виновник е, мора да кажам, еден од, барем за мене, а ќе се сложите и вие, еден од најдобрите менаџери овде во Австралија, Владко Јовески и неговото семејство, така да еден голем поздрав до Владко и неговото семејство, навистина професионален човек кој што навистина знае што треба да биде и како треба да биде и знае сите работи како да ги одведе во најпозитивен план и во најпозитивно. Супер, кажи ми нешто повеќе за твојата песна за Великден, која што излезе пред твојата турнеја во Австралија. Каде се снимаше спотот, како настана песната? Овака, песната за Великден, тоа беше еден момент кај што тоа беше една случајност. Еден мој многу добар другар, да си го поздравам, Александар Стевановски, поздрав браче, кој што верувам дека и не следи. Ми прати текст во многу доцни часови и мене текстот веднаш ми побуди некои емоции кои што ме натера веднаш да станам во така, не мислам дека 3-4 сабајле беше станав, мелодијата ја направи во не знам, така од прва, така ме понесе, така да таа ми е една од моите, не да кажам омилени песни, но ќе кажам, тоа ми е една од моите песни кои што навистина ги чувствувам кога сум надвор од дома. Секако допре премногу и до гледачите, јас мислам веќе нема човек кој не ја знае, посебно во Австралија таа песна. Да, песната е доста добра, барем за мене. Веќе имам и добри позитивни критики од мои роднини пријатели и од нашинците кои што се надвор од Македонија, кои што веќе гледам и во коментари и во пораки ми ја шернуваат песната и на самото тоа што ќе го напишат, пишуваат на нас, навистина оваа песна ни побуди добри чувства и не натера за Великден да се вратиме во Македонија. Тоа е мојата, тоа ми е веќе за мене нешто што навистина допира до срца за нас. Допира до мене. И мојата желба во смисла што сум сакал песната да излезе во тој правец, така да останува уште повеќе публиката да ја дозне и да ја пее.
Дури не младите, јас мислам дека ја знаат песната, тоа беше на видеото во Волунго на твојот концерт. Па да, да, на концертот во Волунго се поминавме прекрасно, уствари види. Оно овде во Австралија веќе сите ја знаат песната, така да на сите концерти песната ја пеат, но најмногу мислам дека најмногу допира до постарата публика, мислам повозрастната публика, така да да во Волунго се случи еден момент кај што на едно мало детенце отидов да му ја отпеам песнава, а да детенцето ме подсети на моето синче дома, кој што е најмало, има 2,5 годинки, и тука веќе, знаете, емоциите си го говорат своето, ми потекува сози, така да после тоа и веќе и новини во Македонија пишуваа за тоа, така да никош не се страмам ако нешто е добро и да заплачам, не е проблем. Во последно време, мислам, излезе исто така еден нов кавер на YouTube со твојата керка. Дали и твојата керка ќе заплива во водите? Да, видете, јас не знам, не би можел да кажам дали керката би запливала во тие води, но незините амбиции, незината волја кон музиката е навистина огромна и го сака тоа. Никогаш не одам на тоа дека таа треба да биде пејач во животот. Јас си оставам на самото време да си покаже, но како што тргнала по тој пат, мислам дека ќе биде позитивно, да. Супер. На социјалните мрежи се појави нешто околу нови снимања во Австралија кои се случува за нови спотови. Да. Дали може да ни откриеш повеќе? Па вака, во моментот може и да кажам дека пред 2 или 3 дена се заврши тој проект, кој што се работеше за една наша нова песна која е наменета за српскиот пазар. Исто така и нашиот најмлад член во бендот, Александар, кој што е на дувачки инструменти, си направи своје оро, тоа е моје првенче оро, така да тоа е вториот спот, а не би кажал дека се тоа само 2 спота, туку и пред тоа имам јас веќе работено со добро познатите Беби и Омер, за мене се навистина едни од поголемите професионалци кои што знаат тоа да го изработат и навистина тоа го доловуваат и локациите и све, значи ние оставаме све на нив, така да они се навистина од се срце им се заблагодарам што се толку големи професионалци и би им посакал да се продолжат и понатака така со нивното. Ти исто така во Австралија си со својот бенд, значи со својот бенд настапуваш секаде во Македонија, па и заедно сте и во Австралија. Да, видете, ние сме си неоделни, јас и во неколку песни мои кај што ќе може да се спомне. Јас си го спомнам дека тоа се моите браќа, не мојот бенд. Од нив не се делам никогаш, ниту пак тие се делат од мене, така да си одиме сегде заедно и на приватни свирки и во Македонија, и надвор од Македонија, овде во Австралија. Сегде ние сме си заедно. Јоко, ти благодарам многу на одвоеното време. Се надевам дека наредна година се гледаме повторно, исто со полни сали концерти и ти посакувам среќен пат за Македонија. Благодарам те. Се гледаме. Si te vamos.
Ostani nekoga što ja čuješ, ona naša ta. Zaigraj samo pušti mi srce, krenija šašata. Ja moram sam da odam, su svoj te ne miri. Mi peše pravila, takva i ostani. Kači se vome na konja, dojni so mene, majca gleda se zemine, ne možem bez tebe. Kači se vome na konja, dojni so mene, dvajca takje gojavame, ne možem bez tebe. Dajte mi ja, dajte mi ja bisera. Bravo Luje! Dajte mi ja, dajte mi ja bisera. Od bisera poupava. Za vas plače majka Egejska, za vas plače Makedonija. Kade ste Makedončinja, kade ste kaj oti dote, za vas plače majka Egejska, za vas plače Makedonija. Zumba, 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 odi me na Kuba, tamo na Karib ima dobri ribi. Seko, ja sam telo, kako re me gledo, pa ja na figura, pa za avantura. Zumba, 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 odi me na Kuba, tamo na Karib ima dobri ribi. Seko, ja sam telo, kako remen telo. Nemoj da me gledaš, nemoj oči da mi paraš, za tebe je stoma, ja si ti svoj mojka stara. Od obrova ne znam, kada je isto koji svega, i od obrova pega.
toga veke mi ti treba kaže i sa tebe do nive. Ajde svi te vamo, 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 ajmo! I ovoj život moj ne bajka vela što te imam. Останувам уште малку на австралиско тло, иако веќе сега се дојдени и останатите момци од Energy Band, интервју ин телевизија направи во далечната Австралија и со Александар Трајановски, инструменталист од Energy Band. Тој помеѓу другото открива дека снимил и ново инструментално дело. Повеќе од разговорот со Александар. Здраво, Александар. Ти си дел од групата Energy Band. Колку долго си во групата? Па, јас сум најмладиот член во групата Energy и сум член околу 5 години. Ти си кларенетист во групата? Да, кларенет и сакс. Мислам повеќе дувачки инструменти. На нашите концерти, свадби и приватни прослави знам да употребам и гајда и зурла. Супер. Ти веќе промовира еден нов проект во изминатиот период. Аш така? Во Сиднеј го снимав мојот прв спот за моето прво оро. Орото се уште не има име, но штом ќе добие име, ќе бидете благовремено известени и можам да кажам дека работевме со прекрасна екипа. Тука беше екипата на ИНТВ Австралија. Поздрав до вас и до вашите гледачи. Спотот се одвиваше на две локации со една прекрасна екипа. Морам да ги поздравам Беби и Омер. Супер, голем поздрав до нив и кажи ми како се поминуваш на турнејата во Австралија до сега? Морам да кажам, ова беше најдолгата турнеја, сепак беше едно од најубавите турнеи, но едва чекам и дома се отидеме, сепак дома не чекаат најблиските и чувството е прекрасно. Така, дома си е дома, секако. Кои се твоите едни планови? Дали планираш некои нови проекти, може би некои нови ора? Да, само што ќе се вратам дома, почнувам со снимање на две нови ора. Понатака, мислам, во текот на годината треба да издадам цел албум, со тоа што јас треба да одлучам и за тие ора колку спотови ќе направам, така да оваа година ќе биде напорна лично за мене. Покрај тоа што имам мои лични проекти, имаме проекти и со бендот, така да напорна и исполнета година. Супер, ти посакувам многу успеси поназаму и се гледаме во наредна прилика. Ти благодарам за ова прекрасно интервју. Леле, не сте свесни како мол се. Колку сте убави сега. Ајде до селфи да направиме од овде. Браво! Thank you.
se umrze ritam i to je to. Idemo, može, može, kolega, ajde, ajde. Oooo, дека со овој избор на информации за оваа наша сцена успеавме да го задржиме вашето внимание до самиот крај. Доколку е тоа така, повторна средба ќе ви закажеме за точно 7 дена, односно следната недела, следниот петок. Вам ви преостанува да останете понатаму на оваа фреквенција и да слушате добра македонска песна, а нам да се заблагодариме за најдобрите. Бутикот Ангелиски од Струга, кој што се погрижија за мојот денешен изглед и секако салонот за мебел Зенита од Охрид. Останете во позитивно и ведро расположение, опколени со вашите најблиски и сакани. Довидување!